Надевам дека ви се допадна претходното видео кое што го погледнавме сите ние премиерно во нашата утринска Натилма. Се нарекува Гирдан и е нешто многу тазе од музичката работилница на Васил Гарванлиев. Ама Васил утринава не е сам, туку во одлично друштво, а и ние покрај него, па, да, заедно со Сања Ристички. Јас утринава на Гоце му пеев Марионка. Како беше? Така некако. Ај малку. Нема шанса. Нема шанси да се... Други времења. Правило,
утре наутро пред 12 нема пеење. А, добро, добро. Требаше ние после 12 се, да те, да те викнеме. Да, да, може да. Може да играме малку да само. А, да. Така беше, нели? Пред колку години, Васил? Не сакам нова за годините, нели, да зборувам, ама ние растахме со таа музика. 24 години. 24 години. Тоши и Марионка, да. Да. Во иста година бе, ефте е тоша? Да. Таму се запознавме. И после 24 години вашето пријателство се уште во прогрес, што да. Се вели. Особено заради... Долго. Да, и како да ти кажам, сите огромни препреки. Васил се исели на времето, нели беше прво во Америка, па беше во Канада. Во тоа време и немаше социјални мрежи, како денес да е лесно да останеш во комуникација. Но сепак останавме, си комуницираме. Еден период... Баш од таа причина, бидејќи јас бев еден период во Америка, па малку се промашивме, ги изгубивме контактите со сите селења, ти имаш едно 20 на број. Селења? Ама, кога енергијата сака да ве спои, ве спојува. И замислете си, на враќање во Америка се сретнавме во Цирих на аеродром. На аеродром. Значи, кога требале некои контакти да се спојат, да, кога треба нешто да се случи. Да, навистина ќе се спојат и ето тогаш неразделни. Секогаш во контакт, каде и да сме во светот, а доста сме биле далеко од дома, секогаш си остануваме заедно. Затоа Гердан е насловот? Па, на еден начин да, да ви кажам. Гердан за мене е песна за сите нас, сите наши приказни, уникатни судбини. На еден начин, како личен отисок, сме дел од Алки на огромен Гердан. Нашата, на еден начин, врска, спојка, како одбрана фамилија, е само еден дел од тоа. И токму така се роди таа жерба за... Што сакаш да раскажеш со Гердан? До која целна група или публика сакаш да допреш? Бидејќи јас верувам дека следејките од горе долу или по социјалните мрежи, да. Имаш навистина богато портфолио во Америка и луѓето те препознаваат по она што го работиш. Меѓутоа, сега некако се враќаш во Македонија, онаму каде што се корените, и создаваш нешто што некако треба да го сплоти македонскиот народ. Што те инспирираше? Зошто се врати? За кого се е намената Гердан? И каква приказна понатаму ќе кроиш? Значи, имам многу желби и приказа за понатаму, но да се вратиме, јас неколку години назад веќе знаев дека сакам да се вратам и да правам наша музика. Првата желба ми беше преработки на стари македонски песни. Така дојде, зашто секојаш кога ќе правам соло класичен концерт, завршувам или со наша песна, или со джез. И сите ќе ми кажат, класичниот дел беше фантастичен, но тоа што го испеја на крајта, зошто тоа не се снима? Тој начин на тоа слободно пеење. И така искрено ми се роди таа семка. Се вратив лани на Open Fest во Струмица. Го отворив со италијанска вечер. И баш се секевам... Пелуната Струмица, така? Да. Од таму си родом. Дома, Струмица на улица. Не на улица. И така се роди таа втора желба, да кажам се. Го испев концертот, бев на... со брат ми се смеевме на Дино Мерлин на последниот концерт. И гледам, јас викам, Тино, време е да се вратам дома. Тој ме погледнува, викам, време е, ми треба наша музика. И пак, многу случајно, се вратив, живеев во Лондон последната година, таму имав нова професорка. Се вратив и случајно на аеродром се сретнав со Саша Драгич, че е композицијата е негова. Аеродроми во судните се? Да, стварно, има нешто. Се гледаме на аеродром. Па, значи, така се сретнав со Саша, многу краток му обед. Му објасни ситуацијата дека сакам да се вратам наша музика, македонска музика, и тој ми рече, имам песна што ја чувам. Песна верзија има последните 10 години, но сакам да ја представам. Се вратив 2 години, барам се одветен вокал за Гердан. Ми запеа малце, слушнав првите зборови, прошетав градот, планини, села. Па тоа сум јас, тоа ми е таа песна за која што ќе се вратам. И го земав тој ризик да се вратам. Се вратив во мај и проектот го спремаме, значи, излезе пред една недела. Многу, многу, многу сум благодарен на позитивните реакции. Имаме над 50.000, мислам, денес на YouTube прегледи, што за мене е многу убаво. И по социјалните мрежи многу по социјалните, се коментира, да, благодарам позитивно. На сите са пораки, сите споделуваат, што ми е многу важно. Тоа е песна за сите нас. Се значи, мислеш дали со Сања ќе работиш? Па Сања целов да, искрено. Си дојде сама? Да, сама си дојде. Ја кажав замислата за спотот, значи точно знаев како сакам да ја представам Македонија. Многу беше интересно кога зборувавме, значи немав никаква врска да бидам во спотот, ми кажа дека сака се врати, дека ќе сними песна и некако
гледаме нели што да се одбере кој како режисер, разгледуваме што сакаме од прилика да пратиме на режисерот, што сакаме да доловиме и одеднаш се наоѓаме во како еден човек да зборува, ама пече збора оваа страна, пече со оваа страна и се случува една приказна, се надополнува. И сваќаме дека тоа што јас го доживувам и го раскажувам како го замислувам спотот, дека и он така го и јас на пример дополнувам. И на пример девојката со бујни коси, права македонка со некој цвет во гради, он вика и тој еден фустан бел, јас викам па имаме те баш таков и герданот и значи си го снимивме во главата сами спотот пред било што да се појави. И вика па зошто не се појавиш ти во спотот? И викам сега малку не сум за во спот, иначе во пети месецот бременост, кам не сум нешто во најдобро издание за спот. Не па вика баш ради тоа да се појавиш дека се раѓа една нова генерација. Да. Се убаво од Гердан што секој си ја доживува на различен начин и кого и да прашаме како го доживате овој спот, што разбра од спотот, секој има своја приказна и таа е позитивна. Јас како го доживав е дека сите сме едно и сме поврзани. Секој од нас има по една алка и така и треба да се држиме. Многу ми е жал сега зошто е спотот контра на целава денешница. Жално ми е кој ќе ги отворам социјалните мрежи. Убаво потенцираше, треба да се држиме. Да. Тоа... Жално ми е кој ќе ги отворам социјалните мрежи и кој ќе видам цела младина за се што се истакнало, нели мора нешто негативно да се пише, нешто да се врза за негативното, наместо да се врзаме за позитивното. И Гердане, како една убава мисла што само ја користам, дајте да бидеме дел од решението, а не од дел од проблемот. А ние малку си љубиме да сме дел од проблемот. И колку толку мислам дека може да ни разбуди барем младината, да тргнеме во една друга позитивна насока, повеќе да се сакаме, да има љубов и да сме заедно, затоа што сите сме едно. Да, секој укажување и секој мотив представува еден дополнителен елан. За секој човек, особено за оваа генерација и за на сите нас, навистина ни треба едно поголемо сплотување за тоа што некако многу се разединивме. Да. Во право си Сања, потполно секој за се исте што нешто или не сте согласува или па намерно тоа го прави. Намерно. Се прават 300 хаоси. Еден најмал пример, на пример, јас на собствените социјални мрежи, сакам да особено Инстаграм често си ја посетувам, кога и да споделам барем утринска најпозитивна мисла дали скопирана од интернет, колку убави реакции. Луѓето се желни за некоја позитивна мисла и мислам дека Васил со оваа песна даде огромен буст на сето тоа, затоа и најде на толку позитивна енергија и позитивни реакции. Локацијски, каде? Да, и тоа сакам да се вратам прво на прашањето за кои генерации. Песната е буквално за сите. И тоа ми беше најинтересно пред да пуштам. Намерно ја пуштав на мали, стари, на луѓе од надвор. Многу ми беше важно да видам како ти ја доживуваш таа песна. Зошто сакав да биде современ начинот на пеење, не сакав да биде целосно поп, не сакав класично, сакав така, намерно да биде отворено на секоја смисла за спотот. Бевме луда екипа, многу позитивна екипа. 6 момци у еден мал сребрен голф, буквално 4 дена извозавме 1000 километри из Македонија. Разни локации, значи нај... Не трошиш се многу? Не, и да трошиш. Енергијата е полнежа, значи многу, многу. Најтежок ден беше денот во Скопје. Значи станавме у 5, ја снимавме Сања на Изграј Сонце, бевме по овци во Шарпланина. Истиот ден? Истиот ден па бевме на Зајдисон за Охрид. Па после се, значи беше локација буквално низ цела Македонија, најинтересно ми беше. Првичните замисли беа ајде ќе одиме на сите клише места. Не сакам, викам не е тоа и најубавите коментари се дали е тоа Македонија. Не знаевме дека тоа го има во Македонија, намерно одбравме место локации. На еден начин не откриена. А кој ги даваше локациите, Васил? Можеби ти по твоја лична желба? Значи возев пред тоа, баш се погоди дојде другар на посета. И сакаше да ја видам Македонија, викам бинго, вози ме и возев ме и само ке сликам, викам овде и така. Така почна. Кон што води Гердан? Ке биде ова еден убав музички проект кој што ќе го подариш на македонската публика? Да. Наскоро? Кога? Уште не е одлучено, но... Важно е дека си тука и дека ќе твориш, така? Тука сум, да, има многу, спремаме други проекти алки, да кажам од Гердан кој ќе се шири, но и кои што ќе се спојуваат и надоврзуваат. Сања и ти дел од понатамошниот Гердан?
сакал, Мител, тука си се. Аеродромот си кажа се. Аеродромот си, аеродромот. Па не би сакала да помогнам и да учествувам колку можам повеќе и се што би допринело една ваква убава енергија и буквално секој коментар, леле, се ежам кога слушам песната, мене ми е една мотивација плюс да се допринесува во вакви проекти и би сакала да сум дел од вакви проекти. Ова е еден фантастичен импулс за тоа што сега е период во Македонија кога е во затишје и создавање на квалитетна музика и создавање на македонски песни домашно создадени. Ај само за политика се збори, да, треба нешто друго. Едноставно политичарите не распрсна во главите на сите страни и на вистина ни треба еден ваков убав македонски производ. Затоа мислам и дека толку добро пројде, бидејќи луѓето се гладни за нешто барем малку поинакво од секојдневните вести. Да. Васил, на што те научи животот во Америка? На што? Како те промени? Верувам дека, нели, си отишол на рана возраст. Да, многу мал. Значи, си заминал, нели, многу млад од дома. 22 години од Македонија. Бев 8 години во Америка, колективно 10 во Торонто, една Милано, една Лондон. И јас од секојаш сум благодарен на моите што ме пораснаа, да гледам позитивно, да верувам да се борам. Да грабаш, веројатно. Да, да грабам, но што ме научи Америка? Да не се предавам. Тоа е најважно и најмокното нешто што ние многу често го зборуваме, да не се плашиме да го слушиме. Имаме внатрешен лош и добар глас. Сите од нас. И за мене најважното нешто е, окей, не се плаши од лошиот, кажи му, знам дека си тука, седи мирен, оди на доброто и верувај во тоа. Таа интуиција нема нешто помокно. За мене, враќајќи се на Гердан, тоа е пример на... Мислам дека кога ќе го гледате спотот и слушате песната, слушате и гледате дека се е направено со вистинска љубов. Како се прави една вистинска селекција или па како еве ти лично препознаваш нешто што значи музички квалитет? Еве едноставно кажам. Едноставно кажано, многу тешко да се одговори. Како? Гуце, едноставни прашања поставам. Да, нема едноставно прашање во тоа, да. Најважна ми е дали јас одма знам. Значи, например, аз кога слушам некој како пее, ми треба една нота да знам да или не. Тоа е за исто кога Саша ми ја запеа песната, одма знае. Значи, за мене моќта во препознавање на таа мелодија, дали одма ке има нешто што на англиски е earworm, не знам на македонски како е, нешто што ти влева и не можеш да го извадиш од... Не ти излегува едноставно. И да не сакаш да... И да сакаш, да не сакаш, кажеш престани, престани. Ама тоа е знак, но... Ние ти ги викаме глуверче. Глуверче, ето. Ето глуверче, пала. Да, така и не спомнавме, значи цела екипа на Гердан, аранжманата на Диран Тавитјан, а текст на Весна Малинова. И мислам дека и тие се многу важни елементи. Супер екипа, докажани. Екипа на... Многу е важно, зашто текстот е многу позитивен. Ја слушаш песната и не знаеш да зборувам за некоја девојка, се што би направил за тебе, но сваќаш дека тоа е твојот роден крај. И тоа, ако го слушнав, тоа го видов, тоа викам... Тоа е. Тоа е, тоа е. И затоа одбрав намерно само женски особи во спотот, за да бидат како метафора на генерацијски низ Македонија како Македонија. Убав избор си направил, нема што. Останеш во Скопје или во Струмица? Струмица и Скопје, значи уште сум Струмица, но патувам многу често. Да, ги видов ми струмичките во Допади, ако не се лажам, да, на спотот. Да, лешено, да, да. Тоа мора да се... Ладно и мокро, но убаво на екран. Реагира некако струмичани, се видовте со пријатели. Да, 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 многу позитивно. Многу позитивно од сите. Не, а првото прашање на секој е дали си луд зашто се врати. Значи сите тоа ме прашуваат на мене, тоа ми е толку убав предизвик. Што одговараш? Ќе видите, само ја реков чекај. Не се плашам, знам, верувам во тоа што ние го имаме. Дали сите го цениме тоа што го имаме? Не. Обично луѓе сакаат да бегаат. Да, жалосно е, да. А од надвор скоро на секој настап ми кажуваат врати се дома. И многу интересно, цени тоа што го имаш дома. И тоа ми беше, значи пак се враќам на пораката на Гердан, заедно ние сме најсилни. Ако не се цениме самите ние со тоа што го имаме, џабе. Ништо, нема. И затоа се врадам, се вратив. Интуиција, желба, но ми е огромна желба, знам. Спремен сум за таа одговорност да бидам наш клас. Сања, ти да не одиш надвор. Сеја за сеја нигде не. Сега за сега не верувам. Да. Јас овде останувам, тука со сретно семејство.
со мало синче и Јанко има 2 годинки, уште едно на пат за некои 4 месеци и тоа ќе го видиме. Јерданот кој се надоврзува. И секако и баш убаво што ги имаме и овие искуства за и на тие следни генерации, барем ние сега како посвесна генерација да им подариме насоки како поубаво да функционираат за самите себе си, не за околината. Ви благодариме многу. Васил, многу убаво финишираше со убава мисла, така ќе се одјавиме за гледачите. Јас само сум среќна што и ве остануваш во Македонија и што ќе можеме во иднина да се дружиме и да ги поддржуваме сите твои проекти. Верувам дека ќе бидат бројни и верувам дека Македонија ќе се гордее со тебе. Хоби многу. Кога ни беше далеку само те зборувавме, сега ќе можеме да викнеме. Сега ќе можеме да доаѓате, да си доаѓате и почесто и да си правиме. Нема проблем. Гердана убави емисии. Да. Е, така. Договорено. Фала ви многу. Поздрав до сите. Благодарим на поканата.